Дополнување на претходниот дискутант и воопшто за амандманот. Во период од 8 до 13 јуни оваа година, владата исплати 120 милиони денари према претпријатијата во Република Македонија. 120 милиони денари. Тоа е дел од онаа бранша од 230 милиони евра, како севкупна поддршка за малите, средните и воопшто претпријатијата во Република Македонија. Така да овој амандман од 50 милиони е реализиран, вашето барање е реализирано многу пати повеќе, односно дупло повеќе, само пред три недели, претходно пред три недели. Само во таа недела, само за тој месец, 120 милиони денари се исплатени во период од 8 до 13 јуни. Вие веќе со амандманите, додека сте ги пишувале амандманите, сте барале 50 милиони, така да сметам дека барањето претходно сме ви го исполниле. Благодарам.